денес ке излегувам на протест, бидејќи во јули беше фетено дека ќе ни се изедначи трудот и вредноста на нашиот труд со клиника Мајка Тереза. Но тоа се уште не е сторено. Да се разбереме, ние како улица Допросни сестери, од март се бориме веќе 11 месеци со ковидот и мислам дека нашата работа и нашиот труд не е вредноват. Значи, не ветија дека дежурствата, платите ќе ни бидат изедначени како со клиника, ефективниот додатат ќе ни го изплатат. Тоа важи не само за заводите, туку и за средниот персонал, за медицинските сестри, полицарите кои ја водеа оваа борба и војна, највеќе изложени на стресови, на ризици за зараза, а сепак платите и предманиот труд им беше доста низок во однос на споредба со клиничките потреби. Ова е трет пат што се собираме тука, заеднички, сите колеги. Почнувајќи од јули месец, господинот министер ни вети дека ќе станеме клиничка болница, ќе имаме ист коефициент како клиничките болници во Мајка Тереза. Исто така ќе имаме дежурства слични на клиничките болници, како што е на инфективната клиника. Пошто немаме никаква разлика од нив, цела година работиме со ковид пациенти, почнувајќи од април месец до сега. Скоро цела година работиме само со нив, не гледаме други пациенти, немаме. И затоа бараме тие ветените работи да ни се исполнат. Веќе поминаа 7-8 месеци, немаме никаков одговор од министерството. И затоа сега се договоривме сите заеднички да излегуваме на еден мировен протест и да ги подсетиме раководните кадри да ни ги исполнат ветените работи и ветувањата што ни ги направија во јули месец кога беше тука лично и господинот министер.